Еве да кажеме нешто за овој конкурс, колку време траеше, колку учесници се пријавија и за самиот проект до каде е. По повод 22 март, Светскиот ден на водите, Јавното комунално претпријатие Брегалница Делчево, во рамките на проектот за подобрување на водоснабдувањето во Делчево, финансиран од швајцарската влада и Владата на Република Северна Македонија, објави конкурс, ликовен конкурс, на кој зедоа учество ученици од основните училишта од општина Делчево. Оваа активност е со цел за презентација и промоција на целта и зачувување на природата, пред се водата како ресурс и во насока за подобрување на водоснабдувањето во Делчево и запознавање на нашите граѓани со проектот кој се одвива во нашето јавно комунално претпријатие. Проектот кој е во тек е во завршна фаза е постапката за тендерската постапка и најверојатно градежните работи ќе започнат некаде во месеците април и мај. Во оваа пригода им се заблагодарувам на сите ученици од основното училиште кои зедоа учество на овој конкурс, како и на нивните ментори, а на сите правни субјекти на кои дејност е водоснабдувањето им го честитам Светскиот ден на водите. Што предвидува таа изградба што рековте за градежни активности, што ќе се гради во рамки на проектот? Значи, во прва фаза, која тендерската постапка е при крај и веќе со економската операција се завршени преговорите, е предвидено изградба на пречистителна станица во селото Работивиште и бунари за водоснабдување во селото Работивиште и во Делчево. Додека во втората фаза, во делот кој е финансиран од Владата на Република Северна Македонија, тендерот уште не е распишан, се чека наскоро да биде распишан, во кој е предвидено поврзување на селата Ѕвегор и Габрово на водоснабдителниот систем.